Благодарам на прашањето. Очекувано е, кога станува збор за едно вакво значајно прашање за државата, од одредени поединци, од одредени политички партии, како што е ВМРО-ДПМН и Христијан Мицкоски, да слушаме лаги, манипулации и да слушаме обвинувања. Дозволете ми во овој момент да објаснам дека тука станува збор за два концепти. Едниот концепт е полноправно членство на нашата држава во Унијата, другиот концепт е уназадување на процесот, а со тоа и уназадување на државата. Понос на првиот дел од прашањето би сакала да известам дека наскоро ќе има експертска група за формулација во која што очекуваме да се вклучат сите кои што ги поддржуваат реформите за полноправно членство на нашата држава во Европската Унија. Дали имаме други прашања? Ви благодарам.